Добре дојдовте во најмагичните и најмистичните места во нашата држава. Ова не е само парче копно во средината од озерото. Ова е остров кој ги спојува природата и историјата. Останете со нас. Малкумина слушнале, а уште повеќе не стапнале. Разговараме со Дејан Демиџиевски од Национален парк Галичица за островот и потребите на нејзината заштита. Друг соговорник е археологот Игор Ефтимовски од Македонско еколошко друштво, кој не враќа назад низ времето, културното наследство и археолошките тајни на големиот град. Добар ви ден. Ќе започнеме со Дејан Демиџиевски, како што споменав од Национален парк Галичица. Моето прво прашање е кои се најзначајните растителни и животински видови што може да се сретнат токму на овој остров, односно островот Голем град. Добре ни дојдовте на островот Голем град. На релативно мала површина од само 22 хектари, островот Голем град представува жариште на биолошка разновидност. Имено второто име на островот Голем град е Змијски остров, заради големата популација на змии, пред све на змијата рибарка, чија популација за жал е опадната во последните години, но се уште има проценка дека има околу 7000 единки. Островот представува најдобрата можеби отворена херпетолошка лабораторија на отворено во Европа, пред се исто така и заради популацијата на хермановата желка, чија популација брои околу 2000 единки или околу 100 единки на 1 хектар. Островот исто така е птичи рај, има голем број на птици. Во близина на самиот брег има пештера која брои колонија од лилјаци околу 6 до 10.000. Има многу различни видови кои се наоѓаат на растителни видови кои се наоѓаат тука пред се заради тоа што на островот имаме судир на медитеранска клима и континентална клима. Благодарам. Би сакал сега малце да се отсврнеме на представникот од Македонско еколошко друштво, Игор Ефтимовски. Добар ви ден. Да слушнеме од кое време датираат најстарите археолошки наоди на Голем град. Ви благодарам за поканата да учествувам во овој ваш подкаст. Голем град е од секој пат голема фасцинација за мене. Старите наоди кои се откриени на островот потекнуваат од неолитот. Тоа е некаде околу 7 до 8000 години пред денешното време кое го живееме, но тие се спорадични наоди. Посуштествени археолошки наоди почнуваат да се појавуваат во 4-тиот век пред нашата ера, тоа е времето на Филип II и Александар III, па после тоа се јавуваат некои први населбински остатоци преку куки во хеленистичкиот и римскиот период, за повторно да имаме интензивирање на културните остатоци во времето на доцната антика со градењето на ранохристијанските базилики и понатаму повторна активност со градење на нови цркви во текот на средновековниот период, а последниот човечки жител, да речем, на островот е еден монах по име Калист, бил српски војник во Првата светска војна, решил да се посвети на монашкиот живот и тој живеел тука осаменички живот и во текот помеѓу двете светски војни го напуштил островот и тој е последниот човечки жител. Дали тука навистина имало град или станува за некој друг вид на локалитети, бидејќи токму во претходното прашање споменавте за животот на островот? Значи, карактерот на археолошките остатоци во Голем град ни говорат за сега дека во различни времиња неговиот карактер би различен. Дали воопшто можеме да зборуваме за град во вистинска смисла на зборот е дискутабилно. Можеби некои идни истражувања ќе покажат дефинитивен одговор, но имаме периоди во раната антика во кој тој бил користен како населбински простор, но подоцна станува сакрален свет простор, главно посветен значи со цркви, светилишта и така натаму. Дури можеме да предпоставиме дека дури во антика тој имал одреден светилиштен карактер, бидејќи островите секој пат имаат еден таков, се рачунат како свет простор одвоен од она што е профано. Би сакал малце да се отсврнеме малце на значењето на големиот град, односно за биолошката разновидност на Преспанското езеро, но не само на Преспанското езеро, туку би сакал да слушнеме нешто и повеќе за поширокиот регион. Значи тука мораме да го спомнеме и живелиштето со дива фоја на островот Голем град, кое представува едно од најрепрезентативните живеалишта кои го сочинуваат овој вид од дива фоја. Живеалиштето е значи, на листа на
Анекс 1 од Директивата за живеалишта на Европската Унија, островот Голем град би било идно Натура 2000 подрачје. Островот Голем град представува, односно овие живеалишта представуваат засолниште за многу видови птици. Нели, заради тоа што се работи за остров кој е изолиран. Имаме огромни популации на корморани, на сива чапја, на бела чапја, на пишталки и на многу голем број други видови птици. Од овие причини, а заради и културното богатство, островот Голем град е дел од строго заштитена зона во рамки на Националниот парк Галичица и е единствено дозволено движење по обележана патека. Благодарам, бидејќи свесни сме дека постојат нормално природни закани, би сакал да слушнеме кои се најголемите закани токму за природното богатство на островот. Па пред све антропогени. Заканите како закани не се само на островот Голем град, туку и околу островот Голем град. Пред све интензивното рибарење. Рибарските мрежи се главната причина за намалувањето на популацијата на змите рибарки кои ловат во Преспанското езеро и на тој начин се заглавуваат во рибарските мрежи. Потоа, огромна закана пред се за шумата од дива фоја може да представуваат пожари. Во овој период островот е многу сушен и евентуален пожар би го изгорил цел остров и биодиверзитетот на него. Климатските промени и повлекувањето на езерото е исто така проблем кој може да го имаме во иднина. Кога станува збор за амбиентот и целокупната слика на островот, дали тоа е рефлексија во културата откриена тука? Да, апсолутно. Мислам, луѓето од секој пат се адаптирале во однос на околината во која живеат. Од една страна покрај сите алатки кои ги користеле за живење тука луѓето, е интересно што самите животински видови, да речам, на некој начин кои живеат на островот се рефлектирани во материјалната култура. Например, еве спомнавме дека е Змијски остров, змиите се една од најинтересните популации на островов. Уште од раната антика тие се јавуваат како во стилизирана форма на еден тип накид кој се вика малазиски или македонски тип на фипули. Подоцна во доцната антика имаме исто така неколку различни типови на накид на кои може да се забележат стилизирани змијски глави, стилизирана змијска кожа, но можеби најинтересен наод е еден стаклен зелена рачка од сад, откриена во ранохристијанската базилика број 1, значи некаде од 4-5 век од нашата ера, на која е представена змија која си ја јаде сопствената опашка. Тој е еден познат символ, се вика уроборос и го означува циклусот на постоењето, постојаните повторливи циклуси во природата и воопшто постоењето. Бидејќи споменавте неколку истражувања кои ги правите во текот на годината, сакам да слушнам, верувам дека и гледачите кои ќе го гледаат овој подкаст би сакале да слушнат кои се истражувањата и мониторинзите кои се спроведуваат на островот за следење токму на природните богатства. Јавната установа Национален парк Галичица има програма за долгорочен мониторинг на биолошката разновидност. Па, само пред една недела ние имавме цензус на колонијата на корморани на островот Голем град и изброивме дека има 1070 гнезда од корморани, 75 гнезда од сива чапја и 38 гнезда од бела чапја, кој е трет податок за нашата земја. Потоа имаме мониторинг на самите живеалишта, кој го правиме еднаш на 5 години. Тоа би требало да се случи повторно следната година. Но покрај активностите на Јавната установа Национален парк Галичица, ние имаме соработка и со научници и истражувачи од нашата земја и од странство. Еве во моментов присутни се херпетолози од кај нас, од Србија и од Франција, кои вршат истражувања на популациите на змија и на желка. И тоа го прават веќе 20 години. Токму така, веќе кога ги спомнавте мониторинзите и во текот на годината какви ви се плановите, би сакал да слушнам планови, но за заштита и управување со островот на Голем град. За жал, како државна институција имаме ограничени капацитети, пред све персонални. За сеопфатна заштита на островот Голем град е потребно поголемо присуство од наша страна, кое за жал мислам дека сега го немаме доволно. За следната година планираме да поставиме
пристаништа, пловечки пристаништа на островот Голем град и да набавиме еколошки бродови и на тој начин би имале редовни тури до островот Голем град. Групите од туристи би биле придружувани од водичи, обучени од страна на Националниот парк Галичица и на тој начин би имале поголема контрола и верувам дека и заштита на Голем град би била поголема. Бидејќи во претходниот разговор споменавме нешто повеќе за природниот начин и животот на островот, што мислите, дали треба да се стави акцентот на природниот или културното наследство на големиот град? Значи, природното и културното наследство на Голем град се нераскинливе и всушност токму поради таа нераскинлива врска помеѓу културното и природното наследство е толку исклучителен овој остров и толку важен за јавноста воопшто и кога би била исклучена едната од тие компоненти, тогаш не би било тоа што го имаме. Едноставно тие две работи се комплементарни, се надополнуваат и имаме целосната слика. Така, ви благодарам за ова прашање. Апропо прашањето на Дејан кој го имавме во претходниот разговор, би сакал да ве прашам какви мерки превземате за заштита на големиот град, односно како природно-културна целина, нели и природата, но и културата треба да се заштитат како два најважни сегменти на овој остров. Значи, во однос на, како што споменав, тие две работи се нераскинливи, едноставно доколку се заштитува природата, ќе се заштитува и културното наследство на Голем град. Ние конкретно пример од Македонско еколошко друштво постојано вршиме заеднички мониторинг и со Национален парк Галичица и со други експерти во однос на островот Голем град за заштита на природата. Заедно почнуваме сега еден проект поддржан од Европската унија, се вика Преспа зелена и сина иницијатива и во рамки на тој проект едната од активностите која е предвидена е всушност работилница на самиот остров со меѓународни експерти кои подоцна ќе кажат конкретни мерки за заштита на животните видови на овој остров, пред се сконцентрирани на желките и на фојата. Ви благодарам за денешниот подкаст, се надевам дека уживавте колку и јас. Ви посакувам успех во понатамошната работа и се надевам дека ќе се видиме со уште поинспиративни приказни. Благодариме. Благодарам.